Вака, должност да дообјаснам. Имено точно е дека има предвидено средства во буџетот, ама сепак кога некој ќе сака да аплицира и да ги искористи, се работи само за возила на правни лица. Конкретно овде амандманот се однесува на физички лица кои што ќе можат да аплицираат, да превземат средства и на некој начин во своите лични возила, возилата кои што се нивни лични имот, да може да инсталираат системи како плински уреди во нивните возила. Сметаме дека на овој начин ќе се успее да му се зададе еден сериозен удар на аерозагадувањето, заради тоа што ќе се спречи трансмисијата и продукцијата на оние гасови кои што можеби се еден од најсериозните контрибутори на аерозагадувањето во Скопје, а тоа е издувните гасови од автомобилите. Значи, да појаснам, амандманот конкретно се однесува на средства кои што ќе може да ги искористат физичките лица кои што сакаат да инсталираат плински уреди за да може да ги возат сопствените автомобили, додека ова што е сега предвидено во буџетот може да се искористуваат средства само ако сте правно лице и за возилата на правните лица. Благодарам.